Јадете повеќе од ова, заборавете на она, правете вака, а не онака. Луѓето денес речиси на секој чекор се среќаваат со најразлични совети за здрава исхрана, најразлични диети, меѓутоа сте се запрашале ли колку од овие упатства се точни и колку тие диети се ефективни и здрави? Зошто потребата од нутриционист? Во Битола се крие еден огромен потенцијал за здравата исхрана и за здравиот животен стил. Се разбира, значи потребно е да се има, кога станува збор исхраната, една консултација со нутриционист, бидејќи исхраната треба да биде индивидуална, не постои глобална исхрана за секој човек. Секој човек треба да се исхранува според својот метаболизам, својата здравствена состојба, односно потребен е еден индивидуализиран пристап кон исхраната. А тој индивидуализиран пристап кон исхраната може да се открие исклучиво само со помош на нутриционист. Здравието, постигнувањето на идеална телесна тежина и витална старост не се последица на чиста среќа и само на генетските предиспозиции, вели Таневски, но колку здравата исхрана и здравиот животен стил можат да бидат лек? Многу се фаворизираше одамна дека само медикаментите, односно лековите, се тие кои што можат да ја подобрат здравствената состојба и современата медицина не ставаше акцент на исхраната. Но, тој мит е одамна надминат. Реалност е и факт е дека исхраната може да помогне многу во совладувањето на болестите, особено во совладувањето на хроничните современи болести, како што се артериската хипертензија, дислепидемиите, диабетес мелитус тип 1 и 2, остеопорозата, полицистичните јајници. ВТ Диет Клубот располага со две диет програми, ВТ Диет Програм и ВТ Спорт Програма. ВТ Диет Програмата се базира на принципите на метаболичката исхрана, вели Таневски, а Спорт Програмата е наменета за спортистите. Спортистите се една значајна категорија на луѓе, за кои што исхраната е многу важна за да имаат многу добри спортски перформанси. Така да и спортистите, професионалните спортисти и спортистите аматери можат да добијат една квалитетна нутриционистичка консултација и режим за исхрана со цел да ги подобрат своите спортски перформанси. ВТ Диет Клубот во Битола е прв диет клуб во нашиот град и прв интернет диет клуб во Македонија.